НАТО е значаен и очекуваме до крајов на годинава, ако не најдоцна првиот месец од следната година, да го заокружиме членството, да бидеме полноправна членка. На повеќе од половина пат сме во однос на ратификациите потребни од сите 29 земји членки. Тоа оди со одлично темпо. Имаме ветување од една група пријатели во рамки на Алијансата дека тоа ќе се заврши до крајот на годината, ако нешто непредвидено не излезе, меѓутоа, бидејќи станува збор за технички процес, не очекувам дека ќе има, не знам, политички проблеми кои во меѓувреме ќе излезат. Битно е затоа што на немирниот Балкан, на југоистокот на Европа е многу битно да бидете во таа организација и да продуцирате слика за известност и предвидливост во планирањето, што е круцијална за водењето бизнис. До сега за нас постојано поставувано прашање беше дали ќе ја биде држава, дали ќе се случи нешто. Со влегувањето внатре под тој безбедносен чадор ние добиваме висока гаранција, не апсолутна 100%, бидејќи многу работи зависат и од нас внатре, меѓутоа добиваме висока гаранција и известност од најмоќните држави на светот и најмоќните економии на светот дека ќе реагираат ако нешто, не дај Боже, искрсне лошо, ќе реагираат со тој заеднички механизам за превенирање на конфликти и на кризи, што е многу битно.